Почитуван председател на македонската влада, господин Димитар Ковачевски, почитувани представници на компанијата Изведувач, СРК Кели од Турција, почитувани представници на Градежен институт Македонија, надзор на овој капитален објект, почитувани представници на медиумите, почитувани представници на управата за водостопанство, на општината, пратеници, сите останати. Најголемиот капитален водоснабдителен објект во последните 50 години во овој регион е токму овој објект позади нас. Тоа е браната Конско, инвестиција која што не прави горда, заради тоа што се реализира токму преку буџетот на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Средствата кои што се вложени токму овде во општина Гевгелија за изградба на оваа брана, што подразбира ново вештачко езеро, акумулација и нов систем за наводнување за околу 4000 хектари директно преку акумулацијата, но вкупно преку целокупниот систем околу 8000 хектари земјоделски површини ќе бидат под модерен систем за воднување, што представува вистинско богатство за развој на нашата македонска економија. Навременото и редовно наводнување на земјоделските површини, кое што ќе го возможи оваа брана, е клучен предуслов за квалитетно домашно производство. Изминатите години ова беше голем проблем за земјоделците и ги зголемуваше производствените трошоци. Токму ваквите објекти, токму браната Конско и сличните и останати проекти ќе обезбедат потребна вода за наводнување во текот на целата година. Токму затоа, во 2017 година, силно се заложивме да покрај другите политики да започнат со реализација и токму овие големи капитални објекти на Министерството и на нашата држава. Браната Конско е дел од хидросистемот Гевгелиско поле, кој што опфаќа 3 подсистеми за наводнување, тоа е Гевгелија, Дојран и Богданци. Со завршувањето на овој капацитет, како што кажав, и со системот за наводнување, очекуваме 8000 хектари од целиот овој регион да бидат под систем за наводнување. Инвестициите во водостопанството се особено важни, кога целиот фокус како влада ни е токму насочен кон домашното производство. Затоа и во Националниот план за производство на храна, еден од столбовите покрај мерките и политиките кои што ги спомена премиерот, се и капиталните инвестиции во системите за наводнување. Ако 30 години не имавме доволно внимание токму на она што е вистинска потреба за развој на модерно и конкурентно земјоделство, денеска со сите сили Министерството и владата е насочена за изградба на нови системи за наводнување и за рехабилитација на постојните. Само во овој месец, да подсетам, дека започна со изградба системот за наводнување во Конопница, во Пишица, малиот систем за наводнување во Теарце, во финална фаза е системот за наводнување во Славишко поле, а веќе го завршивме во овој период и хидросистемот Чаушица во Струмичко. Дополнително започнуваат со работа или оваа година ќе бидеме фокусирани на уште нови инвестиции токму во време на светска криза да продолжиме со капиталните проекти на Министерството. Тоа се системот за наводнување во Сопот, во Новаци и многу други мали системи за наводнување за кои што имаме и европска поддршка. Исто така, 2017 година започна, а и продолжува со работа и реализација капиталниот проект Равен Речица, каде што имаме систем за наводнување во целиот полог. Минатата година го пуштивме, односно заврши втората фаза од Јужновардарска долина, новиот систем за наводнување, кој што е пример за капитални инвестиции во износ од 24 милиони евра за околу 2000 хектари земјоделско земјиште, кое што денеска го има токму овој модерен систем за наводнување. Сега интензивно работиме и на почеток на нови инвестиции во наредниот период. Токму затоа со КФВ банката, преку програмата на владата, веќе се склучија договорите за нови 120 милиони евра поддршка за нови системи за наводнување. Тоа е системот за наводнување тука во Конско, за кој што физибилити студијата ќе биде готова токму во периодот кога веќе и браната ќе биде готова, но исто така и за системите за наводнување Страиште, Лисиче во Велес и Пепелиште во Неготин. Сето ова значи дека речиси на целата територија на нашата земја
каде што имаме региони со големо земјоделско производство, сме со целосен фокус да започнеме проекти за модерни хидросистеми кои што навистина ќе го подобрат конкурентното земјоделство. Пред 2 недели информиравме дека системите за наводнување на целата територија на нашата држава се чистени и се способени за работа, со што сезоната за наводнување може да започне. Во услови на видливи климатски промени на глобално ниво, нашите модерни брани, акумулации и системи за наводнување кои користат подземни цевководи и модерна хидрантска мрежа, со нив загубите за вода на вода ќе бидат сведени на минимум. Се грижиме секоја капка вода да стигне до нивите, да нема загуби и да нема големи трошоци за наводнување. И тоа што можеби 30 години не било направено, навистина како генерација да го направиме. Одговорно и навремено обезбедуваме доволно количество вода за наводнување на нашите стратешки култури со цел зголемено домашно производство кое што треба да остане тука, но и да се фокусираме на модерно, одржливо, конкурентно и стабилно земјоделско производство кое што ќе движи македонската економија напред. На крајот, после премиерот, и јас сакам да се заблагодарам и на фирмата изведувач, на управата за водостопанство, на представниците на Министерството, на Министерството за транспорт, на останатите институции, на ГИМ и на сите оние вработени и посветени работници кои што се вложија да денеска во еден краток временски период и во време на светска криза кажеме дека 80% од работите на овој капитален проект вреден 40 милиони евра се веќе завршени и ова лето 2022 овој објект да биде пуштен во употреба, а сите заедно да продолжиме да се грижиме и да градиме уште нови и многу капитални објекти кои што ќе значат за македонската економија. Благодарам.